Подобро е решението за гасификација. Гледаме дека цевки нели постава таму од неготино кон Прилеп или пак топлификација на битола преку река. Видете, тие два проекта се паралелни, не се тие контрадикторни еден со друг. На крајот од денот пазарот ќе ја констатира кое е подобро решение и граѓаните сами ќе одберат. Но се кое што ќе значи намалување на PM2.5 и PM10 частичките, намалување на сулфурот во воздухот во Пелагонија, Битолско и Пелагониско, ќе значи само додадена вредност во квалитетот на живот на граѓаните. Само нека работат, само нека ги донесат тие проекти до Битола. Еве, тоа што сме го почнале, не мора ништо да измислуваат, и онака не се кадарни да смислат друго. Тоа што сме го почнале, тоа нека го донесат. Мене денеска ми се дочеше еден граѓанин во Битола на пазарот, се среќав, разговарав со многу граѓани дека три пати се поништува тендерот за канти за смет. Три пати градоначалничката го поништува тендерот за канти за смет. Они не можат еден тендер за канти за смет да реализираат како што треба, а не по овака крупни проекти. Внимателни сте во постапките? Затоа ги поништуваат тендерите? Па јас мислам дека е повеќе од незнаење, а не од внимателност. Верите дека не ги бива? Тврдам. Да се вратим уште малку кај река. Тоа е дел од таа неправда за која што зборуваме. Неправда е да ветите 500 евра плата, а да сте далеку и од онаа која што се обидувате пред граѓаните да ги манипулирате дека била покачена од јануари до декември 2018, за да веќе во јануари 2019 ви дојде демантот и просекот во 2018 декември ви е помал за 1200 динари во јануари 2019. Неправда е сета ова лага што се случува на Македонија. Неправда е целокупната ова манипулација што е денеска секојдневие во Република Македонија. Сета таа неправда ќе биде заменета со правда веднаш после победата на претседателските избори и предвремените парламентарни избори. Малку да се вратиме кај РЕК, бидејќи РЕК секогаш за овој регион е особено интересен. Семенуваат владите или нови раководства. Тоа е едно. Ставивме пари, тогаш има ставивме 1.500 милиони денари, тоа го потврди директорот на ЕЛЕМ. Имо ставивме готови проекти. Имо ставивме практично се. Две години потоа што се случува, РЕК еднаш месечно излегува од погон. Се сеќавате до ние театрални пресконференции на Васко Ковачевски, за да денеска биде чест посетител на плажите на нашиот јужен сосед или па со професионални фитнес тренери неговото семејство на дневна основа се задима. Тие вели дека му се планирани тие исклучувања и дека во ваше време, односно во времето на претходната влада, дека многу повеќе паѓале блоковите. Видете, математиката е немилосрдна и бројките можеме да ги споредиме. Јас би сакал баш да дискутирам дали се тоа планирани исклучувања во екот на побарувањето на електрична енергија. Така им стои во собственијата. Па, токму тоа е неправда, таа груба манипулација и лага која што се обидува да ја сервират на граѓаните. Токму тоа е таа неправда против која што ние се бориме. Има една дилема овде кај река важен. Толку ли е тешко да се излези да се каже пред граѓаните, имаме пукната цевка во котел и 3 дена, 4, 5 дена ке ни треба да ја санираме, ке ги разбереме. И ке речеме се случува електраната со време и се случува такви работи. Ама да излезе некој брутално да ги лаже граѓаните.